ме нервират луѓе што прат паники без потреба. Абе, мама, кај ми е вилушката? Мама, абе, кај ми е вилушката? Врака ти е, бе, глуп, врака ти е. Абе, еј, да, стварно. Абе, не Абидов. Еј, еј. Абе, абе, брат ми го нема мобилниот. Ќе ми титниш? Пичко матер, кај го имам остајано, бе? Страшно е докторите да паничат. Леле! Леле, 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 ти извини! Скрши глата, пичко матер, се скрши глата, што ќе правиме? Како ми се скрши глата, не нормален? Како се скрши глата? Леле, дете, не сега што ќе... Леле, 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 матер, не прав сега! Шок соба! Шок соба побрзо! Дојдете, шок соба! Страшна работа, еј. Панични пожарникар. Не де Боже се дешава негде пожар, например, иди. Леле, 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 изгоре куќата. Доста море пожарникар си. Леле, изгоре куќата, готово пепел се напред. Ќе правиме сега, леле, леле, леле. Цела се крена куќата, пичко матер. Леле, куќата се крена, пичко матер. Пожарникар си, ало. Психијатар да паничи. Маријане, дали ти слушаш гласови кога си сам во собата? Да. Да, шуме, да. Да паничи поп, поп на погреб. И тога шта ќе влези во земјата. Тргнете, умрената, не можам да ја гледам у пичко, матер. Не можам да ја гледам. Страшно е ако ти ги фати мајка ти кондомите. Правилно. Ама, мама, не се мој кондомите, на зоки се. Маријан, шо бе на зоки? Шо е бе, мама? Оти се паничиш. Шо бе, зоки женска има? Да бе, мама, оти да нема женска. Господа чува. Много е глупо што ти паничат другарите. Абе, брат, спреми се, една шпичко матер. Спреми се, те чекаме море на улица 5 сати кас. Како женско си. Ние будали сме. Секогаш го правиш истото. Много е без везе, кој ќе возиш кола до тебе татко. Ти возиш, а тој... Маријан, мислам дека има онде дупка. Пази дупка, лево. Пази дупка. Не може една дупка, ја искрши колата. Види го, види го, види го шо пре. Не зне да ја паркира, не зне. Кај одгледаш на автошкола ти бе, море? По голема паника од то, не знам. Си шеташ ни скуќа во случајно кашлаш. Мајка ти. Оре, оре, настинат си. Не сум бе, мама, настинат, кашлам, така ми иди. Како бе не си настинат? Искапи се, истуширај се на улица, издези. Искапи се, издези удолу. Кисло во глата воде. И после кашлај бупка, јас трче по болници, купај му апчиња и нек ти па ќе ми плачи, ќе ми се лигај. Настинат си, не току ми врај, јас знам, ти не знаеш. Многу ќе те нервира да ти паничи комшија. Ти иди на врата. Маријан, шо преш? Дома е татко ти? Не. Знаеш шо, Маријан? Абе, нешто капи долу зидот, можна е плочата да ви се руши. Ма луѓе шо паничат во темница?